Почитувани, добар ден, ги следите вестите на Канал 8. Поради состојбата со коронавирусот, годинава одбележувањето на Петровден во Кочани ќе помине без поголеми организирани настани и собири. Од општината информираат дека се планираат индивидуални културни настани, за што дополнително ќе се направи план. Одбележувањето на Петровден, празникот на Кочани, беше главна точка на средбата на градоначалникот Николчо Илиев со координаторите на советничките групи во Советот на општината. При тоа е истакнато дека здравето на граѓаните е пред се, а со оглед на целокупната состојба со здравствената криза, ризично е да се организираат собири и празнувања кои можат да придонесат за масовно групирање на граѓаните. Сето тоа не е препорачливо од безбедносен аспект, поради што Петровден ќе се одбележи скромно и достоинствено, а содржините кои традиционално се дел од програмата Петровденски конаци ќе бидат надоместени во побезбедни и посигурни услови. Советниците беа единствени во поддршката на ставот на градоначалникот, а координаторот на советничката група на ВМРО ДПМН Лазо Митев го образложи своето мислење дека здравствената криза не е надмината. Токму непочитувањето на мерките за заштита од ширење на коронавирусот придонесуваат за нејзино продлабочување. Според Митев, важно е да се постапува исправно, законски и етички, при што треба да се препорачи и да се побара совесно однесување на граѓаните. Тој оцени дека не е добро тоа што секојдневно граѓаните шетаат без заштитна опрема, не го почитуваат растојанието и се групираат. Коментирајќи ја потребата од друг вид културни дејности, советникот Вајнко Крстевски истакна дека во овој период акцент треба да се даде на творците и содржините кои работат индивидуално и на формите што не бараат масовност. Градоначалникот Илиев најави дека во наредниот период е обезбедена реализација на ликовни проекти, а предложи Советот на општината дополнително да решава за измени на програмата за култура и за осмислување нови содржини во услови на COVID-19. Во рамки на предизборните активности, општинската организација на СДСМ најави дека се залага за целосна родова рамноправност и во спортот. При тоа беше ветено дека во наредниот 4-годишен мандат во Кочани ќе биде изградена нова мултинаменска спортска сала. Еден од главните постулати на социјалдемократијата е еднаквоста. Еднаквоста во сите сфери. Родовата еднаквост е многу важна тема на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, впрочем тоа го покажуваме и преку листите за кандидати и кандидатки, за пратеници и пратенички во Собранието на Република Северна Македонија на овие престојни парламентарни избори. Дури 60% од кандидатите и кандидатките за пратеници се жени, а родовата еднаквост исто така ја покажуваме и во програмата за спорт, во која што предвидува апсолутна родова еднаквост во сите сфери. Не само во полето на спортот и спортистките, туку и во полето на раководните функции во спортовите и спортските клубови. Не е доволно само тоа да го ставиме на хартија, туку тоа треба да покажеме и на дело. Треба да ја подигнеме свеста за родовата еднаквост и да покажеме дека како што имаме зголемување на учеството на жените во рекреативните спортови, така треба тоа да го направиме и во професионалните спортови. А посебно кога нашите професионални спортистки се надпреваруваат и надвор од Македонија. Затоа сме тука и денес во Кочани, да ја промовираме родовата еднаквост, да покажеме дека сите сме еднакви и дека сите се залагаме за 50-50 или апсолутна еднаквост. Обезбедуваме услови за развој на квалитетен спорт во општина Кочани. Спортот во Кочани има традиција, остварени вредности, изградени објекти, традиционални спортски манифестации, стручни кадри и секако граѓани кои го сакаат и го почитуваат спортот. Затоа мора да сме насочени кон се помасовна афирмација и реализација на проекти од овој домен. Продолжуваме и понатаму со организирање, потикнување и помагање на спортски манифестации и приредби
кои се од значење на општина Кочани, а со поддршка на локалната и централната власт можеме да постигнеме многу повеќе. Градиме нова мултинаменска спортска сала во Кочани, која ќе биде од големо значење за напредок на професионално ниво. Така најавуваме враќање на славните спортски денови во Кочани. Со новата програма за спорт, тимот на СДСМ вклучи истакнати спортисти кои имаат искуство и изворно ги познаваат сите предизвици со кои се соочуваат. Креираме програма за наредните 4 години исклучиво во интерес на спортистите и граѓаните. Го враќаме спортот на спортистите. Заедно со граѓаните, со спортските работници, спортисти, создаваме програма заснована на потребите на спортот и спортистите. Во посета сум на фудбалскиот клуб Осогово, кој е еден од најстарите клубови во нашата држава, и дојдов тука со цел и со желба да помогнам на овој клуб. Примарно гледаме дека ова трибина од лева страна, од постарата трибина, нема столчиња и разговара сега со претседателот на клубот и со директорот. Ова трибина ќе добие свој руво, ќе изгледа одлично и се надевам за не повеќе од месец и пол дена ќе има трибина. Караванот на Државната изборна комисија в четврток 2 јули ќе биде во Кочани. Од 9 до 17 часот ќе постави штанд со информативни материјали за граѓаните. Караванот на Државната изборна комисија ќе престојува во Кочани в четврток на 2 јули во периодот од 9 до 17 часот. Во насока на спроведување на предвремените избори за пратеници во Собранието на Македонија, закажани за 15 јули, Државната изборна комисија има обврска да ги едуцира и информира гласачите за нивните гласачки права. Во рамки на едукативната и информативна кампања Ти си наред, ќе има и патувачки караван, што ќе ја посети општината в четврток. Брендираното комбе ќе биде паркирано на јавен и фреквентен простор, од каде што граѓаните ќе можат да добијат информативни и едукативни материјали за кампањата. Риболовното здружение Кочански рибар од 24 до 26 јули организира риболовен надпревар на езерото Градче. На истиот можат да учествуваат екипи од цела држава, а досега се пријавени 10. Пријавувањето за учество трае до 20 јули, а за најдобрите ќе има награди и пекар. Риболовен надпревар на езерото Градче во организација на Спортското риболовно здружение Кочански рибар ќе се одржи од 24 до 26 јули. Кочански рибар за прв пат го организира надпреварот и се домаќини, а истиот ќе прерасне во традиција, односно риболовното Кочанско здружение ќе го организира секоја година. До сега се пријавени околу 10 екипи за учество, а од риболовното здружение очекуваат и дополнителен број пријавени екипи за учество. Бројот на учесници треба да имаме некаде околу 17 екипи. Верувам дека ќе има цела Македонија. Уште сега имаме веќе добри јавувања кои што сакаат луѓето да учествуваат. Надевам се дека до 20 таму овој месец званично ќе знаеме број на учесници и учесници од кои места ќе бидат. Наградите кои што веќе се предвидени, значи за прво и за второ ќе имаме како еден вид парична награда и дополнително значи од спонзори кои што сакат да ни помогнат на нас како организатори, кои што ќе бидат одделени за најдобрите, како за прво, второ, трето место и како значи за најголем улов на примерок на крапки има еден златен медалјон. Сите на преворачи, котизацијата е 4 денара од екипа. Генерално, значи 80% од средствата кои што ќе бидат од самата котизација ќе биде и за порибување и збогатување на рибниот фонд на самата акумулација. Заинтересираните екипи за учество може да се пријават најдоцна до 20 јули, а една екипа ја сочинуваат двајца рибари.
Ќе се оценува вкупната тежина на улов на риба од екипа и според тежината на улов на риба ќе бидат и наградите, односно 8.000 денари за прво, 5.000 за второ и 3.000 денари за освоено трето место, како и пехар за најдобрите, додаде Димитров. На преверот медиумски е подпомогнат и од социјалната мрежа Модерен крапски риболов, на која е објавен на преверот, а истата во моментов е најпосетена страна од рибарите од цела држава. Општина Виница ја информира јавноста дека на 2 јули, четврток, ќе врши авионско прскање против комарците. Апелира до пчеларите да ги заштитат пчелите во периодот пред и по прскањето. В четврток, 2 јули, во периодот од 5 до 7 часот, Општина Виница ќе го спроведе второто авионско третирање против комарци. Прскањето ќе се врши со средство широкопојасен инсектицид, еколошки препарат, одобрен од Бирото за лекови, а ќе го изврши лиценцирана фирма за авиоуслуги Бониер Дойл Куманово. Општина Виница ги известува сите пчелари во времето на третирањето, како и во период од 3 до 4 часа по прскањето, да ги затворат кошниците со пчели, заради можност од влијание на средството со кое се врши третирањето врз безбедноста на пчелните семејства. Во случај на врнежи, прскањето ќе биде одложено за наредниот ден. Први награди за поезија и златна плакета за поети од Кочани, членови на литературниот клуб Копнеш на меѓународни манифестации, кои што онлайн се одржаа во организација на поетесата Милица Паулус и фондацијата Такец. Станува збор за манифестациите Охридски бисер на поезијата и Гордана Коцева. Поетесата Милица Паулус, која е дипломиран писател и понатаму е активна и ги мотивира и активира поетите и во време на пандемија со COVID-19 да ги изразуваат своите литературни и творечки способности преку организирање културни онлайн манифестации. Канал 8 веќе неколку пати информираше за организација на манифестациите Планетопија и Литератопија, на кои награди земаа и наши поети од Кочани. Пред неколку дена Паулус ја организираше и меѓународната литературна манифестација Охридски бисер на поезијата, на која учествуваа поети од разни држави, меѓу кои и нашата држава и поети од нашиот крај. Меѓу другото се одржа и културната поетска манифестација Гордана Коцева, која е посветена на прерано починатата поетеса Гордана Коцева. И на таа учествуваа поети од Кочани и земаа први места и награди за поезија. Меѓу другото се одржа и меѓународната литературна манифестација организирана од фондацијата Такец, на која учествуваа наши поети. По завршувањето на манифестациите на Литератопија и Планетопија, кои што ги организираше Милица Паулус, овој пат ја организираше манифестацијата на Гордана Коцева и таму ја добив првата награда. Потоа Милица организираше и манифестација Охридски бисер на поезијата, каде што исто така ја добив првата награда, а добив и Гран При. Гордана Такец исто така организираше манифестација едно поинакво лето, каде што се представив со поезија исто така и таму ја добив златната плакета. Задоволна сум од наградите. Се надевам дека ќе има уште многу вакви дружби онлайн и се надевам дека ќе има и поинакви и поубави награди. Милица Паулус не остава на мира, не предизвикува стално да твориме и сега се работи за две први награди и на двете манифестации. Прва награда добив на Гордана Коцева и за Охридски бисер, што беше наменска, мораше да се пишува за Охрид. На Охридски бисер беа Охридските бисери, таму ги напоменав културните споменици во Охрид. А за Гордана Коцева беше слободна тема и таму имам усвоено прва награда. Учествувам веќе трети пат, по пети пат се организира, сега беше јубилеј, меѓутоа поради пандемија, сите знаеме, одложени се сите настани. Јас лично спремам книга поезија, што ми е веќе во компјутерска обработка. И така, афоризмите ги одложивме, чекаме кога да се афористичар со Минако. И вечерта на афоризмите е одложена. Ќе видиме кога ќе биде. Штом се подобрат условите, зашто и награди се одредени и се е готово, спремно,
само да се подобрат условите. Освен Гоцевска и Стојмилова, на манифестациите онлайн учествуваа и освоја награди и поетите од Кочани. Славица Светкова, Ленче Стојменова, Милица Трпевска, Андре Јанков, Атанас Георгиев, Ана Дидова, Петре Ампов и Блашка Стојкова. Во текот на летото ќе се паузира со организирање на манифестации од културен карактер, но поетите не мируваат и не паузираат. Сите подготвуваат по нешто интересно и создаваат нови книги и дела. Почитувани, тука ги завршуваме вестите на Канал 8. Останете и понатаму со нас. Довидување.